Здраво, другарчиња, здраво, пријателчиња, и здраво, бушави зазулчиња! Добре дојдовте во Авицена лабораторија. Добре дојдовте во најзабавната лабораторија во Македонија. Овде е како во игротека, но да не зборуваме напразно. Дојди наваму, дојди. Сега сигурно се прашувате какво е ова место. Лабораторија е место каде правиме проверка на нашето здравје. Тука се истражуваат вирусите, бактериите и оние лошите и оние добрите бактерии. Но, за да се истражат, за докторите да смислат како да ги победат, прво треба да ги најдеме, нели? Ајде да видиме како се прави тоа. Ова е дада Елена, другарка ми од Авицена. Таа сега ќе ни каже и покаже зошто сите дечиња сакаат да доаѓаат тука. Здраво, другарчиња. Јас сум Елена и многу ми е мило што ве запознав. Ние во Авицена сакаме вашиот престој во нашата лабораторија да ви биде забавен и исполнет со смеа и игра. И многу ни е важно сите дечиња да бидат здрави и среќни. Затоа направивме место каде што може да си играте и заедно со Биби и Боби да научите зошто и како се земаат примероци за испитување. Затоа што здравјето е најважно. Ама и децата се најважни. Да, тогаш здравјето на децата е нај, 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 најважно. Токму така. Болеше? Воопшто не болеше. Благодарам, дада Елена. Повели. А сега, оваа епрувета се носи на испитување. Секој доктор, другарчиња, го знае точниот број на крвни зрнца во вашето тело. Овие белите тука се како војска која не брани од лошите бактерии и од вирусите. Ако видиме дека војската наеднаш се собира, е, тогаш е време за борба. Со некој лош вирус или некоја лоша бактерија. И кога докторите ќе видат дека ќе има борба, веднаш ни даваат сирупче за да ѝ помогне на нашата бела војска. И, а знаете што е тоа бриз? Покрај земањето примероци од крв, во Авицена земаме и бриз од уво, нос и од грло. Имаме една долга чепкалка на која треба да се залепат бактериите. Чепкалката е како храбар истражувач кој ги наоѓа бактериите. Потоа докторите знаат дека се таму и знаат како да ги победат. Кажи ми, Боби, страшно беше? Не, воопшто. Исто како кога мама ми ги чисти ушите. На пример, Боби, дојди ваму да ти ги исчистам тие твои пештери. Ето. Ете, се уверивте дека нашето детско катче е уникатно. Вам, драги другарчиња, ви посакувам да сте многу здрави и среќни. А за сѐ друго, оставете да се погрижиме ние од Авицена лабораторија. Е, па тука било навистина многу забавно. А и секогаш си добивам балонче. И сите се насмеани. И уште нешто мене ме интересира. Колкав магацин имате за сите тие балончиња и каде се наоѓа?